Општина Делчево исплати 200.000 денари помалку за плати и времени вработувања за февруари оваа година во споредба со октомври лани. Ова е дел од напорите на локалната самоуправа за кратење на непродуктивните трошоци. За времени вработувања. За време на мандат на градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ, времените вработувања, односно износот на фактурите, изнесуваат 398.303 денари. За време на мандатот за втори месец на градоначалник Горан Трајковски, износот на времени вработувања е 258.748 денари, или разлика од 139.555 денари помалку. Односно, кога се соберат вкупно бруто плати и платите за времени вработувања, вкупната заштеда за овие четири месеци изнесува 208.157 денари. Освен кај платите, општината ќе штеди и преку кратење на патните и дневните трошоци, парите за гориво и договорни услуги. Исто така, за обезбедување на објекти, до лани општината плаќала по 1,2 милиони денари, додека оваа година не се предвидени средства за оваа намена.